Дали агенцијата Нилсен и натаму ќе амери гледаноста на националните телевизии во Зимјава? Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги го раскина договорот со Нилсен поради нетранспарентност во работата. Нилсен со години ја мереше гледаноста и постојано најголем дел од телевизиите реагира дека податоците кои ги пласира се сомнителни во корист на одреден медиум. По барање на националните телевизиски радиодифузири, директорот Трајчевски побарал одговор на кој начин, врз основа на која методологија го мери рейтингот и добил одговор дека тоа е деловна тајна. Имав повеќе состаноци со националните представници на националните телевизии, кои што ика и нив исто се јавува незадоволство од начинот на мерење на гледаноста и до некои си чудни резултати во мерењето на гледаноста на телевизиите. Овој проблем се провлекува подолго време наназад. Денеска агенцијата почна постапка за избор на нова истражувачка агенција која ќе се бира на јавен меѓународен повик. Но прво, треба да се формира комитет во кој ќе членуваат представници од агенцијата, од националните телевизии и од јавниот сервис. Потоа, агенцијата во договор со другите членови на комитетот ќе утврди методологијата за начинот на мерење на рейтингот, колкав ќе биде репрезентативниот примерок, каква ќе биде етничката структура, социјалната, на колку време ќе се минува примерокот, какви ќе бидат техничките предиспозиции и многу други услови кои агенцијата која што ќе се избере ќе треба да ги исполни. Право на учество на конкурсот ќе има и Нилсен, но ако работи според поставените услови. Поентата и на агенцијата за аудио аудиовизуелни медиумски услуги, на националните телевизии и на огласувачите е дека е потребна транспарентност во работењето и да веруваат во податоците кои што ги продуцира агенцијата која што врши мерење на гледаност. Поради досегашната нетранспарентност и сомневањата за фаворизирање на одреден медиум, членовите на агенцијата велат дека треба предпазливо да се избере новата агенција и да се дефинира начинот на работа. Кога ќе се прави панелот со домаќинствата, каде ќе се постават пиплметрите и процентот што ќе се менуваат во одреден период? Се разбира при тоа да се запази, според мене, многу значено е ова, нивната анонимност, во смисла да не ни се случува емисариот, така наречените големи играчи во телевизискиот медиумски пазар, да ги посетат дома и со пригодни подароци, така да речам, да ги убедат што подолго да го чуваат склучен телевизискиот канал на нивниот, или на нивниот телевизиски канал. За целата процедура за избор на истражувачката агенција ќе има 30-дневна јавна расправа, на која своји сугестии може да дадат сите засегнати страни.